Здраво, пријатели, и добродојдовте во денешната епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов. Денеска ќе зборувам на тема која што ме поттикна. Идејата ми дојде при комуникација со неколку мои пријатели од софтверскиот сектор, односно од струката од каде што јас доаѓам. И зборувавме и се начна тема за тоа дека луѓето кои што се во овој сектор, се програмери, инженери, имаат премногу седење во текот на денот, во текот на 8 часа имаат исклучиво седење, најверојатно и дома тоа го продолжуваат затоа што многу од нив или доработуваат нешто дома, или па можеби хонорарно дополнително нешто други си тераат проекти и едноставно се акумулира по 12 часа можеби седење и при тоа настануваат не само проблеми со тежината, туку настануваат и проблеми со рбет, со болење на половината, со најразлични појави кои што денеска дури се многу нормални, од типот да се појави, не знам, дискус херни, искривување на рбет, да пршлени се оштетуваат, спондилози, болки и така натаму, кои што се почести појави. И да, знам дека сте свесни дека се зборува на оваа тема и дека многу луѓе зборуваат за тоа дека седењето е проблемот, али јас сакам малку подлабоко да отидам, односно да поинаку го свртиме сето ова и да разгледуваме од друг аспект. И јас би рекол дека не е проблемот во тоа колку вие часа седите во текот на денот, туку проблемот е во тоа што правите во останатите часови кога не седите. Затоа што многу луѓе кои ќе завршат со нивната работа, и ако е тоа канцелариска работа, многу често знаат да одморат од работата и ако биле во седечка положба да едноставно се префрлат во друга седечка положба кај што ќе биде во фотелја, во кафана, во кафич или па да си легнат на троседот и каучот и да гледаат телевизија, што не прави никакво олеснување на работите, туку напротив ги влошува. Логиката е дека ако вие ме прашувате да можеби кој е најдобриот тип на вежби за да не ме боли кичмата, тоа значи дека е погрешно прашање, затоа што ако веќе е дојдено до болка, значи дека е алармантно и се доцни, бидејќи тие болки и тоа оштетување на рбет, половина и така натаму врат настануваат ради тоа што кога вие имате премногу седење и после тоа седење немате никакво активирање на вашите мускулни групи кои што ги држат практично и се потпората на рбетот, на половината, на вратот и на рамењата и целиот тој дел на грб, тоа значи дека вашите мускули полека, но сигурно се губат, односно мускулната маса се губи, мускулите почнуваат да атрофираат и после 5, 10, 15 години веќе целиот товар, дополнително и ако сте покачиле килажа во тој период, целиот товар почнува сериозно да притиска на пршлените и на половината и затоа се јавуваат овие проблеми. И ако почнете да практикувате одредени вежби, тоа е супер, но апелот до мене е да вие и без да се јави проблем правите нешто, затоа што дефинитивно ако вие имате седачка работа и седите, но гледате пола саат до саат, одвојувајте 3-4 пати неделно за да бидете физички активни, на тој начин да ја одржувате мускулната маса и да биде таа потпората кога вие имате седечката работа. Не е седечката работа проблемот, пак ќе спомнам, проблемот е што правите после седечката работа. Дали преминувате во лежачка работа или преминувате во седечка работа во кафана или во кафич. Тие се некои работи кои што сакав да ги позборувам и се подлабоки и нормално исхраната е исто така основниот столб на тоа како ќе одржувате мускулната маса, 80% од тоа како ќе изгледате и како ќе се формира телото е исхраната. Затоа и таму прво менувајте, но не заборавајте да вметнете и некаква физичка активност за да ја одржувате и изголемувате мускулната маса која што ќе биде олеснителната од околност за да вашите коски ги издржат подобро работите. Така да, дечки, на оваа тема има многу уште да се зборува и слободно додавајте содржина, коментирајте, прашувајте. Добро е да зборуваме се повеќе и да покренеме свест затоа што се повеќе, што е жалосно, млади луѓе се жалат на овие проблеми, што е
поразителен факт и не треба така да биде. Затоа споделете оваа епизода доколку познавате луѓе околу во ваше обкружување, и воедно ги сакате и се соочуваат со овие проблеми. За денес имам толку да кажам. Се надам дека бев јасен и дека поттикнав барем двајца од вас да размислуваат малку поразлично и да превземат некои акции и одлуки. Се гледаме во следна епизода, а до тогаш ви посакувам здрави животни навики и убав ден. Чао, чао!